Акцискиот план предвидува 24 часовно 7 дена во неделата целосно работење на нашите граници. Овозможува комплетно движење со лична карта на граѓаните од целиот овој регион. Овозможува услови кои што ќе значат брзи траки на камионите кои поминуваат низ нашите гранични премини. Овозможува акцијски план со конечна цел меѓусебно признавање на сите документи од делот на агенции за храна и ветеринарство до сите други административни институции кои што ги работат документите, се со конечна цел да даде голема пропулзивност, односно мобилност и на стоките, и на капиталот, и на услугите, и на сето тоа што представува четирите европски слободи. Во едни такви околности разработивме конкретен план како меѓусебно да ги признаеме дипломите, како можат странските и домашните инвеститори да имат во предвид една комплетна поширока понуда на квалификуван кадар од целиот овој регион. Сето тоа дефинитивно ќе донесе многу попримамлив живот пред се за нашите граѓани овде, но и ќе отвори една нова перспектива, едно ново поглавје. За Србија ова е многу важна иницијатива и јас се гордеам, можам да речам, дека ние за кратко време се договоривме за многу важни работи од интересот за нашите граѓани. Колку за нас е важно, кога имаме исти инвеститори, да речеме во Србија и во Северна Македонија, да може да разменуваат инженери, работници, со што драматично, значи драстично ќе ја зголемиме привлечноста на сите три земји за директни странски инвестиции. Јас однапред кажувам дека за помалку од една и пол година или две години ќе можете да го видите значајниот раст, процентуалниот раст на инвестициите во сите три земји, бидејќи заедно ќе креираме подобар амбиент. Ние се согласивме на 21 декември да се случи следната средба во Драч и добивме одговор дека на таа средба, на тој самит, ќе биде присутен и представникот на Европската унија за надворешна политика Джозеф Борел, кое што ја наследува госпоѓа Могерини, и ќе учествува на овој процес како продолжување на еден започнат пат. Во Драч јас посакувам и Црна Гора, и Босна и Херцеговина со право побара да се ги направат сите усогласености на елементите на почетниот чекор и исто така да се вклучи во овој процес и Косово, да се вклучи со целосно право и рамноправно во овој процес, но